Предходно би сакала да кажам, ете, дека како центар ни е посебно големо задоволство, бидејќи ово е четврти проект последователно во делот на справување со кризи и катастрофи, што Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион го реализира во соработка со Центарот за управување со кризи, секако и со Дирекцијата за заштита и спасување, противпожарните единици од нашиот регион и Црвениот крст. Целта на овој проект е, буквално како што кажува и самиот наслов, превенција за рано и ефикасно справување со пожари. Намерата е за поставување на ИКТ опрема, на посебно на жариштата во нашиот регион и на планинските предели, односно на планината Беласица и најверојатно, како што ќе покаже студијата, и на планината Кожув. ИКТ опрема која што ќе го детектира пожарите навремено. Намерата да биде тоа не со термички или сателитски, туку преку чат, за најнова технологија со цел нели да биде навремено откриен и да се интервенира пред да започне да се шири и потешко да се спречи пожарите. Тоа е еден дел каде што тука е планирано на опремата да набави нашиот партнер Центарот за управување со кризи, а делот на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион е набавка на две возила. Едното возило е наменето по големото мало камионче, е наменето за противпожарната единица во Гевгелија, каде што ги покрива општините и Богданци и Дојран, меѓутоа доколку има потреба и Валандова, а другото помало возило, пикап, е наменето за противпожарната единица во Струмица, кој што ги покрива и Новосело, Босилово и Василево. Меѓутоа знаеме дека во случај на пожари, сите противпожарни единици реагираат на територија на целиот наш југоисточен регион, меѓутоа и пошироко доколку има потреба. А кога, колкава е временската рамка на реализација на овој проект, колку чини? Проектот ќе се имплементира до октомври 2023 година. Вкупната вредност на проектот, вкупниот буџет заедно со нашите партнери од Грција е 1.400.000, меѓутоа буџетот на центарот е 267.000 евра. Па веќе е во подготовка тендерската процедура која што би требало некаде од прилика наредниот месец да биде најдоцна објавен, што значи некаде пред на крајот на 2022 година, евентуално 2023 година веќе ќе ги имаат возилата. Па вака не се само пожарите и воопшто катастрофите, меѓутоа со посебен акцент на пожарите морам да кажам, затоа што ете во периодот од последните години можеме да кажеме минатата година имаше пожари колку што имаше претходните 10. Скоро. Пожарите се почести во нашиот регион, со глобалното затоплување и климатските промени се почести и почести. Ние сме сведоци дека ете токму во општина Струмица имаше и човечки жртви во гаснење на пожари и затоа ни е многу важно пред се како граѓани, нашите пожарникари да бидат спремни прво пред се со лична заштитна опрема и да можат да ја имат соодветната опрема и навремено да реагират. Со тоа прво самите како пожарникари се заштитени, ширењето на пожар спречува нели да не дојде до проширување до урбаните средини каде што ете и цивилното население би настрадало, а секако и наша цел е да ги заштитиме шумите и целата природа околу нас.